Мртви кучиња по централните улици на градот и пред влезовите на зградите. Како од хорор филм е сликата овие два дена во Струмица. Масовно труење на улични кучиња било најверојатно организирано, бидејќи отровни паштети биле поставени на многу локации. Ветеринарите апелираат граѓаните да се внимателни, затоа што широко распространетиот отров може да биде фатален не само за бездомните кучиња, туку и за домашните миленици, а може да настрада и дете. Струмичани реагираа преку апликацијата Граѓански новинар за безмилосното труење, но и затоа што постојано се наоѓаат нови трупови на кучиња по јавните површини и тротоарите. Од јавното претпријатие за комунални дејности Комуналец од Струмица велат дека овие два дена се подигнати 20-тина трупови на кучиња.